Ќе му биде ли следната средба со премиерот Мицкоски и последна на Арбен Таравари како министер во владата? Тој денеска на средба со новинари потврди дека нов состанок ќе имаат најверојатно уште во понеделник, но повтори дека нема да ја промени одлуката за самостоен настап на Алијанса за Албанците на локалните избори, дури и по цена да треба да ја напушти владата. Подобро ми е да имам пет градоначалнички места отколку две министерски. Очекувам следната недела да имаме уште една средба со премиерот Мицкоски за отворените прашања, но останувам на ставот за своите советнички листи на локалните избори. Клучната дилема е како евентуалното излегување на Таравари од власта ќе се одрази врз парламентарното мнозинство и позицијата на пратеничката група. Неговите пет пратеници од Алијанса тврдат дека му остануваат лојални нему и нивното расположение не се променило. Пратеникот Халил Снопче, кој сѐ уште се води како координатор на пратеничката група на ВЛЕН, за Канал 5 изјави дека пратениците од крилото на Таравари ја поддржуваат секоја одлука што консензуално ќе ја донесе Централното претседателство на партијата. Во овој момент ние имаме одлука само за самостоен настап за советничките листи. Оваа одлука веќе е поддржана и од страна на пратениците. Секоја одлука за градоначалниците, убеден сум дека повторно ќе застанеме консензуално, без оглед на личните мислења. По првата средба на Мицкоски и Таравари, од владата кажаа дека конечната одлука ќе биде донесена до крајот на месецот, а директорот на СОЗР и член на Централниот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Ивица Томовски во вчерашното само интервју беше дециден дека Таравари може да остане во владата единствено ако во овој период се врати во коалицијата Вреди. Доколку тоа не биде случај, тој не може да смета ниту на поддршка од ВМРО-ДПМНЕ за локалните избори, кажа Томовски, бидејќи тие ќе ги поддржат кандидатите на Вреди. Тој ја исклучи можноста за предвремени избори заедно со локалните на есен. Би остал простор, ево, од тој месец дена кој што им е доделен просторот да можат да се договорат, ако се договорат, да остане дел од владата, доколку сака да игра на две карти, односно да игра на локални избори дел со ДУИ или со било која друга политичка опозициона партија, а да остане во влада, нема таков простор, вратите ќе му бидат од влада затворени. Доколку напушти, по овие гледишта кои што ги гледаме сега, Значи, вие ќе застанете зад кандидатите на Вреди? Апсолутно. Во доминантно албанските средини? Да. За останатите лидери од Вреди пак прашањето за функционирањето на Таравари во владата е затворено. Билјал Касами вчера изјави дека Таравари ќе биде министер уште неколку дена, а во владата нема место за оние кои соработуваат со ДУИ. Според Касами, премиерот Мицкоски имал разбирање за ваквата нивна позиција и, како што кажа, во следниве денови очекува да бидат преземени конкретни чекори во овој правец.